Во престрат на 40-тата седница на Советот на Обштина Кочани, денеска се одржаат две комисии. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој на дневен ред има 6 точки, од кои предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за утврдување на висината на комуналните такси за подрачјето на Обштина Кочани во рамките утврдени со тарифата од Законот за комунални такси. Предлог одлука за ослободување од плакање комунална такса за користење на просторот пред деловните простории, завршење на дејност на подрачјето на Обштина Кочани за време на вонредна состојба, предлог планот за дополнување на годишниот план за јавни набавки на Обштина Кочани за 2020 година, предлог планот за изменување и дополнување на планот на програми за развој на Обштина Кочани за периодот 2020-2022, предлог одлуката за проширување на средства на буџетот на Обштина Кочани за 2020 година и предлог одлуката за користење финансиски средства од постојаната резерва во буџетот на Обштина Кочани за 2020 година. Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања на дневен ред имаше само една предлог точка, од кој предлог решение за формирање комисија за процена и утврдување на висината на штети од природната непогода што го зафати подрачјето на Обштина Кочани. 40-тата редовна седница на Советот на Обштина Кочани ќе се одржи во понеделник, 22 јуни, со почеток во 9 часот во спомен домот Асно.